Следите Студио 10 на телевизија 24, а се чинамо од оно што го добиваме како информација, иако се работи на тоа, дека на Макс ТВ, значи на Телеком, мислам дека оди Бестон, меѓутоа во тек се, ако добро сум информиран, значи за да се исправи целата работа, но секако одиме на социјалните мрежи, секако одиме и на другите оператори. Велам добро дојде за господинот Бојан Маричич, министер за правда, добро дојдовте. Добро утро. Првично ве повикав за, и нормално, изборите некако остануваат во втор план, не дека нема да разговараме малку и за нив, но некако извештајот падна во втор план, апропо изборите, и на судство застанав. Но, претходно, се нотира дека земјата е умерено подготвена во борбата со корупцијата, е постигнат одреден напредок, судскиот систем е умерено подготвен, професионалниот развој на администрацијата е несистематски, законите за заштита на основни права во голем дел се со европските стандарти, потребна е реформа на МРТВ за да се обезбеди финансиска независност и така натаму и така натаму. Значи, на ваша оценка како вие гледате на извештајот, сигурно сега ќе кажете дека е позитивен, но нотирани се... Јас ќе се задржам на... мојот дел, значи на делот на судство и темелни права, бидејќи за кратко од сега, мислам дека во текот на денот во 11:30 ќе има пресконференција на вице-премиерот Димитров и амбасадорот на Европската комисија Девид Гир, која што детално ќе ги презентираат на одите. Мислам дека овие извештаи се реални, секогаш биле реални и реално ги прикажувале и позитивните и негативните страни. Во делот на судство има востановено добар напредок. Уважени се сите оние напори кои што беа направени во спроведување на стратегијата за реформи во правосудството. Уважени се напорите за ставање на судска разрешница на случаите на поранешното СЈО. Уважени се напорите за зголемена независност на судството и активноста на судскиот совет. Уважена е работата на ДКСК како едно тело кое што покажува зголемена активност и, да речам, активитет во постапувањето на случаи на висока корупција или потенцијални случаи на висока корупција. Има работи на кои што се пофалби има и за Академијата суди и јавни обвинители, новиот закон кој што е веќе во собрание со европско знаме, за кој што опозицијата тврдеше дека не треба да има европско знаме. Значи, има повеќе елементи дека се спроведуваат реформите и дека се спроведуваат препораките од минатиот извештај. Тоа не значи дека се оди доволно брзо или доволно добро, меѓутоа се движиме во вистинската насока. Добро, што значи умерено подготвен? Па, умерено подготвен значи дека тоа е некоја средна оценка, да кажам, во однос на... Не, дека генерално сегде стои така. Да, со тоа што во делот на судство стои добар напредок, дека е... Судскиот систем во Македонија е умерено подготвен, одреден напредок е постигнат во однос на имплементацијата на реформата во судството, со што дополнително да се разгледаат препораките од Венецијанската комисија и групата на високи експерти за системски прашања за владењето на правото. Ги имам ја и владење на право и основни права, судство, борба против корупција, но ова сакав. Може ли ја само да прочитам на што мислев? Се вкупно постигнат е добар напредок, вклучително и преку зајакната независност на правосудството и преку решавање на случаи на полицијска наказна. Во извештајот се наведува дека евроформите се процес на долг рок, што бара постојан ангажман не само на владата, туку и на опозицијата. И нормално како и од сите обществени чинители. Ово уште еднаш испратена пораката дека веројатно мора да постои таа конструктивна, како да кажам, расправа на релација власт опозиција. Тоа е оно што инсистира постојано. Затоа и постои собранието, Мишко, и затоа ние инсистиравме диалогот да се случува во собранието наместо блокади со илјадници амандмани. И мислам дека апелот е испратен од Европската комисија во тој дел, дека за да имаме функционално собрание, мора да има воспоставено диалог. Ние како владеачко мнозинство секогаш сме биле за диалог, така како договоривме изборниот законник пред изборите, така договоривме и други закони кои што беа необходно се донесат или со двотретинско мнозинство или со консензус. Меѓутоа, треба, тоа е нели, во насочни улици треба да имаме разбирање и од опозицијата, односно и опозицијата да учествува активно и конструктивно. Не е решение 7 закони кои што ги предложи владата во овој дел со европско знаме да бидат блокирани процедурално, по мене решение да се влезе токму така со конструктивни предлози за да ги разгледаме и да направиме
подобра слика и за собранието, и за демократијата, и за државата. А настрана опозицијата, ако можеме да се абстрахираме, можевте ли многу повеќе овие 4 години? Настрана и она, бидејќи знаеме дека е политичка работата за добивање датум за преговори, повеќе од јасно е, значи... Мишко, ние во овие 4 години, во делот на интеграциите, сме направиле... И знаете, како... зашто ме прашувам? Например, јавниот сервис. Не се ни обидовте да го чепнете? Па, то, е, па повторно доаѓаме до тој политички консензус. Јавниот сервис не е чепнат, затоа што, прво, премногу во минатиот мандат од 2017 до 2020, мнозинството и председавањето со таа комисија го имаше ВМРО-ДПМНЕ, Илија Димовски беше. И сега тоа, јас ке ви кажам, тоа не е оправдување. Па, добро, не е оправдување, меѓутоа имаше премногу критични околности кои што доведоа работите да одат многу поспоро, побавно од она што требаше. Меѓутоа се донесе закон, нов закон за АМБ кој што се донесе со консензус. Значи тие реформи да речеме се движеа заеднички, закон за јавно обвинителство со кој што се продолжија случаите на СЈО и се реформираше структурата на обвинителството. Сакам да кажам има премногу работи кои што се направија за овие 4 години и кои што не одвлекоа од таа ситуација на заробена држава, да кажем, од 2017. Не велам дека не можело повеќе. Сигурно е дека можело. Има делови и од нашата стратегија за правосудство и други работи кои што не се реализирани, а можеле или пак требале да бидат реализирани. Меѓутоа, околностите во собранието, околностите генерално политички, фокусот на некои теми, на крупни политички прашања, решавање на спорови со соседите и други, ковид криза и така натаму, едноставно го ставија фокусот на друго. Ние не треба да забораваме дека веќе година и пол сите држави во Европа, вклучувајќи и нашата држава Република Северна Македонија, се занимаваат со облажување или решавање на последиците од пандемијата. Добро, има пофалби со опозицијските партии, остана активно вклучени во парламентот и одредени прилики ги поддржаа законите поврзани со Европската унија. Да, сега можеме да читаме и пошироко, мислам дека имаше и критики за блокадите во собранието, меѓутоа споредено со Албанија, споредено со Србија, каде што нема активна опозиција во собранието. Пишува, да, потребни се напори за заекнување на улогата на парламентот. Пишува и тоа, ги пишува блокадите, пишува и пандемијата. Тоа сакав да кажам, значи, како што реков, реален е извештајот, ги уважува и проблеми, односно ги укажува проблемите и ги уважува позитивните работи. Факт е дека е добро што е опозицијата во собранието и што нема онаков бојкот каков што има во имало во други држави во опружувањево. Ја спомнав Албанија, ја спомнав Србија. Меѓутоа, тоа не е доволно за да парламентот функционира. Еве, и блокадите и сите други елементи укажуваат на тоа дека парламентот може подобро да функционира. Еден друг детал ме интересен. Предодамно сустои на корупција, оно што нормално може би во повеќе во ваша ингеренција, условно кажано, не може судството да е во ваша ингеренција, но сепак, бидејќи не е независна власт. Вели реформата на разузнавачкиот сектор што резултираше со воспоставување на нови структури и развој на правна рамка речи се завршена, се препорачува државата да го зајакне капацитетот за парламентарен надзор над разузнавачките служби. Ова веројатно предходно од сето оно искуство кое што го имавме. Видете, кога се донесе новиот закон за АМБ и за цела тоа реформа на расформирање на УБК и креирање на АМБ, се воспостави комисија во собранието за надзор и контрола. Тие функционираат, меѓутоа треба да се зајакнат. Имаше потреба од вработување на луѓе кои што имаат, ги исполнуваат условите, имаат безбедност и сертификати, ги ја разбираат областа. Мислам дека во тој дел треба да се подобри и треба според мене да се обучи и персоналот што работи во тие комисии, но секако и пратениците за да можат да прават информиран надзор, кој што има смисла, нели? И тој надзор течеше неколку пати од кога се донесени овие реформи. Мислам дека има и меѓународен проект тука кој што го надзира целиот тој процес, така што се согласуваме, еве, треба зајакнување повеќе луѓе кои што ќе се занимаваат со тоа во собранието. Да, јавна администрација и реформи, исто умерена подготвена во реформата во на својата јавна администрација, одреден напредок постигнат во финализирање на хоризонтална функционална ревизија на државната администрација. Важна е ревизијата да биде усвоена од владата. И сега доаѓаме до неделно кој што вие на почетокот споменавте, беше презентиран мониторинг на извештаите за имплементација на стратегијата за реформи во администрацијата и реформи
реформската програма за управување со јавните финансии. Државната комисија за спречување со корупција продолжи да се занимава со случаи на наводен непотизам, кронизам и политичко влијание во процесот на регуртирање вработени во јавниот сектор и во процесот именување на членови на надзорни и управни одбори. Незините наоди и препораки треба систематски да се следат од засегнатите институции. И сега да не ги враќам сите имиња, она што беше нели актуелно, кога е во прашање партиско обработување или непотизам, кронизам, она што се случуваше во делот државните фирми. Ние ги следиме сите препораки и насоки од Државната комисија за спречување на корупцијата како влада. И имаме и комуникација, и соработка, и консултација. Јас лично многу пати сум се јавил кога сум имал дилеми, особено во овој период, нели предизборен, секој има дилема што смее, што не смее, колку таа оди во детали. Дали се коси со законот? Дали се коси со законот? За жал немаме јасен одговор секој пат, бидејќи вистина законските одредби се генерални, не ги предвидуваат сите можни ситуации на сите документи што се издаваат и низ институциите, меѓутоа мислам дека она што е битно е што ДКСК е независна комисија која што работи независно по свое наоѓање, отвара случаи и никој не бил поштеден до сега. Јас не знам дека особено некој од власта бил поштеден на каков било начин. И тоа е сосема различно од една ситуација што сме имале пред 4-5 години, кога не ни знаевме дека таа комисија... Не, ни дискутираме се. Не, во ред, јас сакам да направам дистинкција, зашто е констатиран... Тешко и да се спореди со таа претходна. Зашто е констатиран напредокот, затоа што на вистина има комисија која што работи по своје и... апсолутно нема никаков вид на притисок од владата и сите услови се возможени, секогаш може повеќе, секогаш може подобро, не е тоа спорно и меѓутоа и мислам дека и вице-премиерот за антикорупција има редовна комуникација со нив. Добро. Владење на право и основни права. Вие вака почнавте и со судството дека е забележен напредок и борба против корупцијата. Но некако останува, особено кога е тоа во прашање борбата против корупцијата, останува некако како дамка. Не можам да кажам белик на владење, но неколку случаи направи црна точка. Значи, овде... Тие не се нотирани, но... Тоа сакам да кажам. Во извештајот, она што е битно, се нотира дали постојат системски механизми за такви случаи да бидат разрешени. И мислам дека постојат. Ние... никогаш ниту сме се обиделе, ниту планираме да се обиделе да заташкаме било каков случај на потенцијална корупција. Тоа е работа на ДКСК, на обвинителството. Ние како влада превземавме мерки внатре системски за ограничување на секој вид на некоја дискрециона мок или пак на неразумно трошење на парите на граѓаните. И затоа мислам дека имаме систем кој што функционира. Дали може подобро? Секако дека да. Дали треба поактивна улога и поактивна работа на сите институции кои што се во кругот на борба против корупција, бидејќи има многу. Тука се и ДКСК, тука се владените инспекции, тука се овие финансова полиција што имаат истражни можности. Финансовата полиција, управата за финансиско разузнавање, јавното обвинителство за организиран криминал и секако одделението за организиран криминал во кривичниот суд. Тој круг треба да се затвори. Јас мислам дека она што е многу важно за да јавноста стекне доверба е прво да што поскоро да се затворат случаите кои што ги отвори САЈО. Тие се отворени пред 6 години и веќе мислам дека е време да добиеме исход, судски исход. Без преудицирање, каков да биде тој. Затоа треба да одлучи судот врз основа на докази. Меѓутоа, мислам дека е потребно, веќе да се, бидејќи имаме други случаи кои што се подоцна отворени, а кои што се веќе разрешени со првостепени, па некои се и со правосилни судски пресуди. Не знам, еве, случајот Реке тога се спомнува, значи тоа е веќе правосилна пресуден случај. Не разбирам зошто не би биле другите кои што се отворени многу порано. Затоа мислам дека треба да се... Веројатно затоа што оставивте доволно време и се оно што се случуваше поврзано со рекети и со специјалното јавно обвинителство, не сите обвинители, туку Катица Јанови, и сето тоа го компрометираше целиот тој процес и таа доверба кај граѓаните од еднаш спасители падна тресна од земја и сега и кога ќе побарате
не да побарате и да тргнат у брза разрешница, што нормално е за очекување, ќе остане дилемата односно вашиот политичка опоненција која ќе го искористи моментот и да ве обвини. Видете, судот одлучува врз основа на докази. Ние имаме случаи каде што имало и осудителни и ослободителни пресуди за овие случаи. Таму имаше премногу материјал, да речеме, премногу докази за да се пресудува. Мислам дека дел од судиите кои што беа разрешени во изминатиот период и беа разрешени заради одолговлекување на тие постапки. Меѓутоа, она што е важно е што мислам дека граѓаните очекуваат да има брза разрешница на тие случаи, не брза во смисла на некоја брза лента или преку трупа, туку веќе премногу долго некои случаите се во... Затоа што останува впечатокот дека Груевски избега и дека никој не е затвор. Па не знам дали баш никој не е. Мислам дека има толку доволно... Добро, освен вашите што се ги затворивте Рашковски. Видете, сега да не одиме поименично, меѓутоа еве има двајца поранешни министри за внатрешни во затвор со правосилна судска пресуда. Има исто така поранешниот шеф на тајната служба, има поранешни министри други. И мислам дека навистина не држи веќе тоа, дека баш никој не ја издржува казната. По мене судот одлучува кој оди, кој не оди во затвор. Абсолютно, дека судот одлучува, но нешто недостасува кога е во прашање перцепцијата на јавноста. Предпоставам ќе се сложите и вие каде што ќе се зголеми таа доверба во правосудството. Сега вие можеби не можете да говорите бидејќи сте министер, а тоа е нели трета, ако можеме така да кажеме. Ние правиме напори заедно со судството да се подобрат многу од тие работи. Можам да ви зборувам за обидите со дигитализација за да се подобри функционалноста. Значи, еве, од скоро може да се извади извод за неосудуваност онлайн, да не се оди на шалтер, да не се губи време, да нема можности за корупција во тој дел. Правиме обиди за овозможување на скратување на новиот закон за парнична постапка, кривична постапка. Знам, ова звучи абстрактно, меѓутоа, правиме обиди низ процедурите судски, да се намалат трошоците, да се намалат судските такси, да траат судењата помалку, да бидат поефикасни и граѓаните да добиваат навистина правда. Да не се случува како што имаме до сега случаи, по 15 години да бидат на суд странки за одредени предмети, затоа што тоа е измачување и за луѓето, тоа е трошок и за системот и за нив, и тоа ја намалува довербата. Ако вам ви треба 15 години за да добиете правда во некој случај, ќе речете, па ова стварно нема начин јас да истерам некоја правдина. Сакам да кажам, ние правиме максимални обиди и во соработка со судскиот совет, и во соработка со останатите фактори и конкретните судови за подобрување на имиџот, за зголемување на ефикасноста и за зголемување на, да речеме, ете, статусот на и на вработените во судовите и на судиите. Договоривме пакет за зголемување на платите. Еве, подобруваме работата на Академијата со новиот закон, бидејќи таа е главната ризница на нови кадри и во судството и обвинето. Сакам да прашам, допре ли до вас оној момент кога ќе слушнете од граѓаните дека сите се исти? Еве, да ве прашам како граѓанин, можете ли да се согласите со тоа дека сите се исти? Па не можам. Ќе го врзам потоа со може би со изборите сето тоа, кога е во прашање корупцијата. Например, имате ваква фраза. Корупцијата е распространета во многу области и останува прашање на загриженост. Да, па токму тоа сакав и да го кажам кога ме прашавте за перцепцијата за корупцијата. Корупцијата е распространета во многу области и на повеќе нивоа. И затоа е многу тешко да се дефинира таа перцепција. Она што можам да ви кажам е дека владата прави максимални напори за искоренување на корупцијата како појава. Сме донели до сега повеќе мерки, дали се по препораки на ГРЕКО, дали се по препораки на невладени организации, или се по директни препораки на граѓаните. Мислам дека треба да се охрабрат граѓаните и да пријавуваат корупција кога има таков случај, затоа што... Е, ова флоскула многу ги нервира граѓаните. Како да се охрабриш и затоа велам перцепцијата е? Или да се охрабриш некој, дали имате довербата, дали се ужива кај институција? Ако некој нотира, да речеме, дека некој службеник на некој шалтер бара пари за, не знам, издавање на некој документ... Не е проблемот, ти службеник од министер.
Ама еве јас сум имал таков случај, ви кажувам. Добро, ама не рибата како беше она, не би се кош. Не, согласувам, меѓутоа. Не одиме до пашката, одиме од главата. Корупцијата е можеби не е нотирана, но таа е во високите кругови на политичките елити. Видете, корупцијата е насекаде, таа не е ниту само горе, ниту само долу. Но имаме корупција и корупција. Сега вашиот случај веројатно е многу ситна риба во однос на она што се согласувам. Што нормално дека не треба да се амнестира, меѓутоа да се разбереме погрешно. Не, апсолутно. Јас само сакам да кажам дека тој случај и тој што има секојдневна комуникација со стотици. Абе, прекинав, за каков случај? Па, не знам, дека му барале на некому за издавање некој документ пари. И сега, преку други луѓе ми јавуваат. Јас секако, реков, повелете, пријавете, за да можеме да постапиме. Ние немаме друг начин, освен тој, со помош и со учество од граѓаните. Тоа, мислам дека важи и за сите нивоа. А корупцијата како проблем е нешто што се таложи со години. Ние мора да пробаме и институционално да ги решиме, меѓутоа и ефикасно преку судовите и преку ДКСК да се решаваат тие случаи и секако да се понесува одговорност. Тоа не е лесна тема, ниту е за сега, меѓутоа мислам ниту е само за сега, меѓутоа мислам дека во овие 4 години навистина направивме многу напори и ја отворивме дискусијата борба против корупцијата и како таа да се решава. Тоа е борба, тоа е битка и затоа мислам дека ако се држиме приземно и на страна на граѓаните, дека чесните луѓе во политиката, чесните луѓе во администрацијата, чесните луѓе во сите области можат навистина да направат промена, ако инсистираме на законите, ако инсистираме на процедурите. Има ли волја? Апсолутно. Значи, говорам за искрена волја. Затоа пак се движиме на перцепцијата. Вие сега, може би, си постојано сте во комуникација со граѓаните. И веројатно, ова јашто ви го кажам, не ви е на вас изненадување. Во тие обиди на убедување. Тие пак ќе ви речат, сите сте исти. Јас мислам... Како да ви верувам, зашто да ви верувам и ќе ви наредат еден мал милион случај, каде што ви останувате забезекнат едноставно. Јас мислам дека секако дека не сме сите исти, затоа што и обемот, и начинот, и се она што се случуваше до 2017 година. Не правам споредба со претходната власт. Значи, говорам, 30 години назад ние го... Мислам дека денес има многу поголема контрола врз она што го работат и министрите и сите останати, и од јавноста, и од институциите. Значи, верувате ми, ако денес во овој период за било каков подпис во предизборен период, сум сигурен дека сите се консултираат или со ДКСК, или со ДИК, или со друг, или со, не знам, секретаријат за законодавство, како се толкува законот. Има толку многу ограничувања, толку многу рестрикции кои што ја ставаат под лупа на јавноста работата на секој функционер, што никој не верувам дека се чувствува комотен. Тие што се чувствуваат комотни, би требало да бидат казнети на еден или друг начин, бидејќи на вистина искрената волја јас не ја доведувам во прашање, централно ниту на владата, ниту на владеачките партии, мислам дека имаме дефинитивно голема политичка волја за борба против корупцијата. Впрочем, немаше да се влезе во таа борба уште пред 5 години, ако не беше така, секако дека резултатите можат и мораат да бидат подобри. Инаку, ако ние сме задоволни со ова, тогаш ќе останеме само ние. Граѓаните нема да бидат доволно задоволни и затоа мислам дека мора многу и побрзо, токму затоа ги спомнав случаите. На сеја, токму затоа ги спомнав сите други случаи. Затоа што мора да се движат и работите, и конкретните расчистување на конкретните прашања поврзани со таа тема со корупцијата и побрзо и поефикасно за да се врати јавната доверба. Прашањето со и околу довербата е поврзано токму со ова што вие го кажувате. Ви привеѓа човек, ви го кажува случајот и вие видите, пријавете го за да можеме да реагираме. Значи, стравот кај луѓето што тие не ги пријавуваат едноставно, предвреме кривајки расе дека ништо нема да се постигне. Се разбира, меѓутоа ако не пробаме нема да знаеме. Ние немаме друг начин, тоа за секого може, да. За секого може некој да дојде и да каже овој или оваа ми бараат пари. Значи тоа мора да има механизам како да се докаже. А има, се разбира, механизми. Има има критични точки во системот. Тоа не е спорно и мислам дека со помош на сите овие истражни органи што ги спомнав може да има многу подобри резултати, иако
споредено со регионот, јас тоа го повторувам неколку пати и пак ја го кажам, споредено со регионот, кај нас во Северна Македонија има на вистина крупни случаи кои што излегоа во последните неколку години, крупни предмети, имаме и случаи на конфискација на имот, имаме и случаи на, да речам, политичари од високо ниво кои што беа предмет на, на тие судски процеси и на вистина не можеме да кажеме, ако земеме споредбено со било која држава во регионот, дека немаме напредок и дека немаме опипливи резултати во тој дел. Вели вака, судскиот систем е умерено подготвен, така почнавме. Одреден напредок е постигнат во однос на имплементацијата на реформата на судството, со што дополнително да се разгледат препораките од Венецијанската комисија и групата на високи експерти за системски прашања за владење на правото. Што значи ова? Ова е прибе извештајот. Значи, тоа значи дека ние и предходната стратегија за реформи во правосудството ја правевме во согласно со тие препораки на прибе. Дел од нив внесовме, дел од нив, нели, желбата за ветинг во судството не може, не ја остваривме во таква форма заради тоа што Европската Унија не се согласи. Меѓутоа, зашто не се согласи? Се плашеше дека ќе биде, мислам дека има во наводници ваши суди, породници, не знам. Па тоа е, тоа е едната опција, нели, ако да се не знам, на некој начин направи таков некој вид на дисбаланс, но, но друга страна, мислам дека многу повеќе влијаеше на учената лекција од Албанија. Таму тој ветинг одеше прилично споро, траеше со години, имаше цели судови кои што беа нефункционални долго време заради тоа што изборот одеше со консензус меѓу власта и опозицијата на судиите и Европската Унија, така што имаше институции од типот на Врховен суд или Уставен суд кои што со години не функционира. Тоа можеби на крајот од денот можеби треба да и кажете и на Европската Унија дека можеби тие треба да преземат одговорност. Видете, во смисла на тоа што Македонија и Албанија се веројатно двете држави кои што останаа да видат заморчиње на разноразни проекти кои што ги планира Европската Унија. Како да речеме, на пример, фингерпринтот? Фингерпринтот беше идеја и инсистирање на опозицијата. Неке, јас ја ви кажувам, знаете, но ја гледав изјавата на представничката од ОПСЕ и ОДИХР. Тој може ми да, намалува, покажува, меѓутоа, може би малку болно изгледа кога ќе видите дека Азербејджан, Македонија, Ерменија се државите каде што се експериментираат вакви работи. Мислам дека ние сме имале, имавме фери демократски избори без тој механизам. И така што ние, како влада, ниту сме сакале, ниту сме инсистирали на тоа. Па добро, не сме имали, ние затоа и дојдовме до Прибе и дојдовме до... Да, меѓутоа, од, Мишко, од 2016 до денес, изборите, како организирањето на изборите кај нас не биле политичка тема, како што биле предходно. Ние предходно имавме сериозен проблем, заеме дека имав, тоа беше дел од пржинските преговори, затоа беше сменет изборниот законник со тие рестрикции за трошење на државни пари пред изборите, затоа се направи нова државна изборна комисија, затоа се правеше пречистување на избирачкиот список. Мислам дека сега, од кога го имаме веќе и пописот спроведено, многу полесно ќе се разгледа и потенцијалот за прочистување на избирачкиот список, многу појасно ќе бидат и многу, многу други работи. Колку да, гласачи има вистински во една општина? Говорев околу тоа да и се каже на Европската Унија, апропо ветингот. Значи ние... ветингот не е, мислам, може би био го дадовте како, како идеја, но ветингот каде е виден ветингот? Ветингот кажува дека ние сме една неспособна држава, каде што не можеме да се разрешиме со тој јазол наречен правосуден систем и ај сега ќе пробаваме ветинг. Е сега даде лоши резултати во, во Албанија, па дај да не експериментираме кај нас сега. Ние направивме ветинг во тајните служби, затоа што навистина имаше нели крупен скандал за прислушкување, кој што има судска пресуда Тарге Тврдина, со прислушкување голем број на граѓани. И таму се удри фокусот на Европската Унија. Таму јас... удри НАТО фокусот, затоа што ние сме земја членка на НАТО и недозволиво е... И Европската Унија. Меѓутоа, прашањето за ветинг ние сме го отварале повеќе пати, не еднаш. И јас лично и како министер за правда и предходно како советник на премиерот за европски прашања сме го отварале повеќе пати со намера да се спроведе. Меѓутоа, ние сакаме партнерски да ги спроведуваме реформите со Европската Унија. Затоа што сите тие реформи треба да бидат валоризирани, треба да ни помогнат и за дома, за да функционира системот подобро, и за интеграцијата во ЕУ.
Не велам дека секогаш ЕУ била во право, меѓутоа ние сме должни како партнери на ЕУ да ги спроведуваме тие идеи партнерски. И бидејќи знаете, тоа е крупен процес кој што трае со години, за кој што за да има кредибилитет ни треба и надзор и помош од Европската унија, тоа секогаш било така, тоа било така и со било која крупна реформа во нашава држава. Апропо ова, тој витинг кој што беше практично насочен таму, со сертификатите се направи една голема фама за ја околу кој може да добие сертификат нели како НАТО земја членка, до каде сме се тоа? Сега не знам на кого конкретно мислите. Знам дека па се споменува и име на кои што не добили сертификат. Не, не. Меѓу другото беше и важно, но меѓу да вие го реагиравте тоа уште веднаш, што беше, сега говорам уште минатата година, но се уште се споменуваат имиња. Имам безбедносен сертификат согласно мојата позиција. Кој нема од министерите? Не знам, не верувам дека некој нема. Искрено да ви кажам, не знам. Не сум проверувал кој има, кој нема. Не, добро мислам. Ја можам да ви кажам дека во однос на НАТО сертификатот, јас никогаш не сум ни барал, нити пак ми требал НАТО сертификат, за да има потреба да ме, да ме одбие било кој. Инаку, сум бил во... со тој домашниот сертификат, сум бил присутен во седиштето на НАТО повеќе пати, на повеќе средби на премиерот Заев со Столтенберг и на самитот на НАТО во 2018 година, а таму не можете да влезете доколку немате задоволителен безбедносен сертификат. Така што тоа е, мислам, знаете, игра на политичка игра која што беше битингот насочен таму. Зборувам, да, зборувам за мене лично, за останатите, мислам дека тоа работа на тајните служби и верувате, ниту знам. Ниту пак е моја должност да знам кој има, а кој нема безбедносен сертификат. Ќе морам да ве ослободувам, бидејќи имате состаноци. Напредокот во делот на слободата на изразување е ограничен. Па... Се предпоставам, ова ве нервира. Ние, мене нема што да ме нервирам. Па не, сега, вие овде не говорите како... Например, вака, мислам дека требаше до сега да се усвои кривичниот закон и кон собранијата, кој што ги ја зајакнува позицијата на новинарите. Тие да бидат третирани како службени лица кои ќе бидат нападнати. Еве, тоа е една работа која што сигурно ќе помогне. Мислам дека има еден отворен диалог меѓу владата и ЗНМ, ние и другите здруженија, да не ги споменувам сите. Ние не сме направиле како влада ниту еден чекор без консулта, поврзано со слободата на медиумите, поврзано со медиумскиот простор, поврзано со медиумскиот пазар, без консултација со таа група на представници на новинарите и медиумските здруженија. Во изборниот закон, кога оменувавме, Македонската медиумска асоциација беше партнер на разговорите како да се промени законот. Така што... на вистина не знам зошто би било ограничено. Ние точно така пишува. Се утврди постапувањето дека постапувањето за одредени случаи за напади на новинари оди споро. Меѓутоа тоа е слабост која што смеа комуницирале и со јавното обвинителство и со МВР и мислам дека таму има побарете го јас ќе ви читам овче да. Контекст со медиумски слободи е поволен. Да. И дозволува критичко медиумско известување, иако имаше зголемени тензии за време на кризата со COVID-19. Напорите за саморегулација треба да продолжат и да донесат конкретни резултати за напредок на професионалните стандарди во новинарството, што е точно. Така, значи... Се бара поголема транспарентност во рекламирањето од страна на државните институции, политичките партии и реформа на МРТВ за да се обезбеди финансиска независност на јавниот сервис. И ова е тоа за кое што на почетокот, меѓу другото точно говори. Така. Јас добро е што конкретно ги спомнавме затоа што навистина многу напори се направени. Транспарентност во јавните финанси во врска со медиумите има максимална, особено после измената на изборниот законник, каде што точно дефиниравме колку чини секунда во секој дел од денот за политичко рекламирање. Мислам дека потранспарентно не можеше да биде. Многу е по-конкретно тоа од досегашното решение, каде што по наоѓање на ДИК и на медиумите се ставаше цената на... Практично ДИК ја одредуваше цената, сега оставаме медиумите да одредуваат цената.
согласно часот во кој што се прават рекламите и мислам дека тоа многу по-фер и многу по-јасно решение. Може би чини повеќе за државниот буџет, бидејќи е цената поскапа отколку што ако ја определи ДИК. Меѓутоа, тоа е сепак пазарна цена и ние тоа го уважуваме и го почитуваме. Во однос на било кое што велите друго вид на државно финансирање, тоа се уште кај нас не е целосно дозволено. За економски критериуми не да ја прашувам ниту за животна средина, ќе оставам други. Од сето ова, нотирано, мислите ли дека, бидејќи во сите анкети и истражувања се покажува како најголем проблем во Македонија корупцијата? Колку тоа го чинеше, сега некако министр за правда, колку тоа го чинеше СДС ова што се случи на локалните избори? Поставам, вие нема да сметате дека ова е победа, туку дека ова е сериозен сигнал. Јас мислам дека е ова порака од гласачите, од граѓаните, порака од симпатизирите и поддржувачите на прогресивната опција во државата. И ние таа порака ја сфативме многу јасно. Ја сфати ли премиерот Заев? Па, секако дека да. Затоа што неговото прво обраќање беше дека почекайте, кочи Мицко, има втор круг, видете ја структурата на гласовите и сега читаме ги редови Горан Милевски како ќе ве спасува. Затоа велам... Тоа е многу поедноставен приказ, меѓутоа... Во отприлика јас ја парафризирам. Мислам дека имаше премиерот и вчера, Да. И обраќање и јасно кажа дека пораката е примена и сите тоа го кажавме. За нас е важно да останеме обединети за да се движиме напред. Добро, нас не ни е веќе битно да се враќаме назад, освен за да погледнеме назад за да ги научиме лекциите. Има повеќе фактори што влијаеле во тоа. Сваќаме дека граѓаните сакаат да одат реформите и побрзо и поефикасно, сакаат да видат повеќе да работат на сите нивоа. Функционерите сакаат можеби да видат поотворени градоначалници, поотворени функционери кои што секојдневно комуницираат и помагаат на граѓаните. Што потврли, господине Маричич, што е резултат на овој изборен резултат? Видете, ако ВМРО-ДПМНЕ не ги качило гласовите, а има во одредени делови... ВМРО-ДПМНЕ не напреднало гласови, па да, тоа што сакам да се нападнал драматично. Тоа значи дека ние има на кои гласови да сметаме во вториот круг, тоа значи дека имаме шанса за победа во голем дел на општините. Како ќе ги убедите тие што не гласаат? Останува во овие 10 дена, тоа веќе го правиме уште од завчера, во директни средби со граѓаните, во директна комуникација со граѓаните во општините каде што има втор круг, да разговараме со нив, да ги чуеме, оние кои што се можеби се почувствувале заборавени, да ги посетиме, да ги прашаме, да се извиниме ако некаде сме погрешиле, но она што е најважно, да ги повикаме, да се обединиме како прогресивна сила, да се обединиме за да продолжиме напред. Мислам дека многу работи се направија и многу општини изгледаат многу поинаку од она што изгледале пред 4 години. Значи, некој негде погреши. Има општини и каде што е многу направено, а сепак резултатот не е добар. Така да кажам, некој негде погрешил, дали во пиер стратегија, дали во политичка стратегија, некој негде ја промашил работата. Или веројатно лажно ве информирал, дали? Не, и се согласите дека корупцијата, оно што се случи со модуларната болница, реформите во образованието, кои што се туркаа на сила, и практично СДС на крајот од денот ги загуби изборите, ако ВМРО не напреднал во гласови, СДС ги загуби изборите, токму од своите СДС-овци. Прво, изборите не се завршени. Значи, јас би сакал да не калкулираме со дефинитивни поени. Не, јас одам на прв круг, да. Дефинитивно значи, дека не се завршени. Изборите не се завршени, имаме сериозни шанси за победа во повеќето општини кои што се во втор круг, без да калкулирам бројки. Тоа треба да се покаже на 31 вечерта. Меѓутоа, мислам дека доколку се обединат сите прогресивни сили, и сите сили кои што сакаат општините да одат напред, можеме да покажеме успех. Се ова што спомнавте или многу други работи може да допринесат за овој резултат. Мислам дека има, мислам дека има делот нели се ковид криза, тешки моменти, тешки одлуки кои што беа донесени, пропусти кои што беа направени, лични релации кои што можеби придонеле за доколку некои функционери не биле доволно отворени и достапни, но како и да е, ние правиме анализи, ние ги слушаме граѓаните
И верувате, нема ништо поважно во овој втор круг од нас, со тоа што ќе кажат регионите што можеме ние да направиме повеќе, кои проекти први да ги реализираме, како да воспоставиме сериозна контрола над работата на сите градоначалници кои што ќе ги добиеме и по вториот круг. Сето тоа го разговараме со граѓаните и мислам дека ќе се разбереме, ќе се обединиме и ќе победиме на 31 октомври. Како против арогантноста, предпоставувам, затоа што движите меѓу луѓе, една од забелешките е арогантноста на дел, ако сакате, од градоначалниците, на дел од функционерите. Мислам дека со пораките од јавноста сите треба, јас лично не сум бил арогантен никогаш, меѓутоа... Не тоа, не си никогаш, затоа постојано само вас ве праќа, веројатно само вие можете да медитирате во... Не е така, мислам, тоа зависи од личните ангажмани, меѓутоа сите се ангажира и сите дадоа свој придонес и навистина честитки за сите оние што се трудеа. Арогантноста ние одамна сме ја трнале, барем јас и добро, дело. Тоа беше одлика на некогашна СДСМ, на годините наназад. Меѓутоа, она што сакам да го кажам е дека арогантноста не е одлика која што може било како да ви послужи во политиката. Секојдневната комуникација со граѓаните, теренската работа, нормално честниот пристап, искрениот пристап, отворениот пристап, кон секој граѓанин може само да донесе резултати. Мислам дека граѓаните го уважуваат тоа што имаат пристапност до функционерите, до делот функционерите и на централно и на локално ниво. Ние ги следиме состојбите и ги анализираме причините таму каде што не биле. Не било тоа случај да се подобри и да се исправи. Меѓутоа, настапуваме заедно да им покажеме на граѓаните дека сме на иста страна, дека работиме за нив, дека нив им служиме и дека ќе ги слушаме. Добро. Дека ниту една одлука нема да се носи без граѓаните. А разликата е околу 50.000 во корист на ВВРО. Да помене на советничките листи наспроти СДСМ. Сето треба веројатно се надокнади. А како е можно Скопје да се надокнади кога имате останато за втор круг уште две општини, Центар и Карпаш? Е, видете, значи Скопје, прво сите граѓани на Скопје ќе гласаат на тие избори. Не само Центар и Карпаш, и мобилизацијата оди на ниво на цело Скопје. Мислам дека нашата централна порака е дека, видете, ние знаеме какви лузни остави владењето на ВМРО-ДПМН е во повеќе мандати. Готово, тоа е завршена приказна. Тоа е завршена приказна. Луѓето не ги интересира тоа. Меѓутоа, сакав само да направам разлика. Дека градот е тргнат, навистина, во една насока, во една друга насока, со повеќе зелени површини, тоа е рефлексија на гласот на граѓаните. Повеќе зелени површини, подобра инфраструктура и за сообраќај и за сите други услови и креирање на населбите и на градот согласно потребите на граѓаните и развивање на сите делови на Скопје без разлика како се викаат, на кој дел на Вардар се и како се однесу. Тој концепт го нудиме и мислиме дека е тоа прогресивен концепт кој што може да обедини. Јас не верувам дека повеќето граѓани на Скопје би сакале враќање назад или би сакале програма која што не ја ни слушнавме практично во овие од страна на опозицијската кандидатка овој период. Мислам дека она што го очекуваат е повикот за помош, повикот за обединување и повикот дека ќе ги слушаме. Мислам дека и отворивме, ние повик и отвараме диалог со сите. И со независните листи, и со сите оние кои што... Тоа сакав да прашам. А очекувате или разговарате ли може би со независните листи, оние кои што... Видете, тоа и самите тие велат и јавно тоа го кажаа дека тие не поседуваат нели гласови, тоа не се гласови кои што некој ги поседува во џеп, но јас мислам дека е природно, оние гласачи кои што гласале за прогресивни независни листи, за зелени, повеќе зелени површини, за хумано градење на градот, дека природно припаѓаат со нашиот градоначалник Шилегов. И мислам дека е ова навистина бинарен избор. Значи, нема сега веќе можност за нели 6 кандидати или 12 кандидати. Не е прашањето во изборот. Прашањето е дали луѓето ќе излезат да гласат, дали ќе ги натерате да излезат да гласат. Јас мислам дека ќе се мотивира, затоа што верувам дека еве, ние испраќаме пораката дека лекцијата е примена, лекцијата е научена, пораката е примена. Направивме многу да не дозволиме да застанеме тука и
Ова е едно обединување за да продолжиме напред. Тоа е тоа што ни треба сега. Ние можеме да настапиме отворено и честно кон секој советник во Советот на град Скопје и во советите на, на другите општини. Ние може да настапиме честно и кон сите граѓани дека заедно ќе се водат општините. Не е нашата цел да во меѓусебни кавги допуштиме да се враќаме назад, туку нашата цел е заедно да се обединиме и заедно да се раководи општината за да продолжиме напред. Добро, ќе видиме што ќе се случува во вториот круг. Битка има уште во колку? 30 и нешто општини, 33 се, точно да не погрешам, меѓутоа отприлика така. Имате малку време, 10 дена за... Не да ја свртите, но барем да ублажите делот. Веќе работиме, мислам дека треба да се има предвид дека во 20 и нешто од тие води се да само, значи влегуваме со предност. Така што во некои од нив има реална можност за пресврт во наша корист, но сето тоа треба да се одработи. Јас мислам дека со теренска работа, со искрен пристап, со исправање на некои грешки во ОТ, можеме да направиме многу, и можеме да направиме промена. Нашата цел е да се продолжи напред во добар правец и да ги слушаме граѓаните. Да слушаме каде сме погрешиле, да слушаме што треба да се направи прво, што второ, што трето. Да воспоставиме контрола и надзор врз работата на секој градоначалник во таа смисла, нели, да биде поотворен, да биде попристапен. И изразуваме подготвеност да работиме на грешките. Знам дека може би не го слушате прв пат, меѓутоа на вистина овој пат не се работи веќе за тоа дали ќе биде ово или оно и градоначалник, туку кој концепт на водење на општина ќе го прифатиме. Имаме различни секако различни ситуации низ градовите, меѓутоа генерално нашиот концепт е да ги слушаме граѓаните, да постапуваме по она што го бараат и да работиме во нивен интерес. Добро. Министр, ве задржа повеќе од предвиденото. Знам дека имате во 11 состанок, имате 4 минути, сигурно ќе доснете, нема да стасате, но ви благодарам што бевте гостин во Студио 10. Благодарам и вам на поканата. Пуен Маричик, министр за правда, гостин во Студио 10.